извештајот на јавното предпријатие Жабени за 2015 година, кој што денес се разгледува, стои дека привлекувањето на нови инвеститори е приоритетен модел за решавање на неравнодејноста во Пелагонискиот регион. Значи, ова треба да е сериозен проект, не само за Битола, туку и за целиот Пелагониски регион. Се поставува логичкото прашање, зашто е макар сериозен проект, не само за Битола, туку како што е наведено во сообщението и за Пелагонискиот регион, добива крајно аматерски и несериозен пристап под целокупната администрација на ДПМН. Негли ова страшно невнимание кон Битола и кон битолчани, а воедно целиот регион. Во истиот овај извештај најавуваат е фабрика за пелети Спринг, фабрика за земјоделска механизација Челмак и фабрика за пакување на храна на Трулија Фуд. Сега да ме подсетам вас и јавноста дека Челмак е веќе трета година заглавен во административниот лабиринт на општина Битола. Ова е трети извештај во кој што се јавува Челмак како потенцијален инвеститор. Во разговор со инвеститорите, нивните дни се при крај, затоа што општинската администрација веќе 3 години поддржи овој предмет низ лабиринтите на општинската администрација. Инаку станува за инвеститор кој што е сериозен производител на земјоделска механизација во Турција. А ваквите однесувања спрема потенцијалните инвеститори, посебно од овој рак, се крајно несериозни за една општина која што во самиот извештај на своето јавно предпријатие најавува дека јавното предпријатие Жабени и индустријската зона се крајно сериозни проекти. На Трулија Фуд е втора година поред во вашите извештаи како заинтересиран инвеститор. Втора година само зборови на хартија. Македонија според манипулаторот Груевски е рангирана како 6-та најдобра економија за водење на бизнис во Европа и 12-та во светот. Па директор, ако ова е така, јас мислам дека до сега вашиот телефон требаше да биде стопен од телефонски повици од странски инвеститори. Затоа што ниту еден сериозен инвеститор не би пропуштил шанса ваква како што се дава во Жабени, посебно во 6-та економија во Европа, 12-та во светот. Сигурно си имате безброј под телефонски повици. Телефонот сигурно не е стопен. Но знаеме дека се мага, влага и манипулација, така и овие изјави, кои што се крирани во вашите центри за влага и манипулација. Затоа што и вие добро знаете дека се ова далеко од реалност. Проектите го потврдуваат ова што го зборувам. Пред 2 години во април 2014 година, значи, вие имавте презентација со вашата индустријска зона за отварање на нова фабрика за чипси. Пред 2 години, април 2014. По 2 години, екс-премиерот, вашиот председател и речител на КПД Изузево, во јануари оваа година пресече век. Мола да зачуваме за да не советот, да не навредувате. Значи, сака да кажете да ги преќам со сите жители на КПД Изузево се изверува. Погонот, бидејќи станува збор за погон, а не за фабрика, се отвори во Кравари, не во Жабени. Замислете во 21 век, во 6-та економија во Европа, во 12-та економија во светски рамки, овој погон имаше проблем со снабдување со електрична енергија. За по месец и пол, овој погон од 30 вработени да се сведе на 5. Таа е економската реалност и работата на Македонија под власта на ДПМН. Еден ваш колега советник ми каже дека ако користам зборот срамота, требало да не се чувствува тие за срами, нема друг збор освен срамота. Еве уште еден пример. Пред некоја година во еден
ист ваков извештај како што разгледуваме денес на оваа седница. Имавте најавено во Жабени, индустријската зона Жабени, фабрика, иако е спорно што е тоа фабрика, фабрика за леб. И таа инвестиција не се реализира во Жабени. Таа инвестиција се реализира негде во Бузова, а денес ако просутвате, истата таа опрема на таа фабрика, јас би рекол погон за лепенки, се продава на реклама 5. И тоа почетна цена е 1 евро и може да се преговара. Истата таа изјава пред 2 години, господин директор, ја дадовте следната изјава. 28 инвеститори имаат откупено 48 парцели. 2 години од тогаш немаме ниту еден инвеститор во Жабени. Ајде ќе повторам уште еднаш што кажам. 28 инвеститори имаат откупено 48 парцели. До денес ниту еден инвеститор во индустријската зона Жабени. И сакам да го запишете и запомнете прашањето, на кој што очекуваме вашето одговор. Дали има повлекување на инвеститори во однос на непочитување на градба на веќе купените парцели? Следното прашање. Како тоа, во земја која е 6-та најдобра економија во Европа, 12-та во свет, имаме вакви проблеми во една индустријска зона, која што не за Притолски, не за Пелопонескиот регион, е најголема индустријска зона во нашиот регион, овој дел од Република Македонија. Како е можно да немаме заинтересирани инвеститори после 2 години на 28 инвеститори со 48 парцели ниту еден? Нешто е чудно. Ланската година бевте во Република Кина, во градот или провинцијата Нинго. Кога се вративте од таму, имате полно установетување. Можете ли да не објасните денеска што имаме ние од таа посета? Дали му објаснавте таму дека Македонија е 6-та во Европа, 12-та во светот економија, така? Дали му објаснавте кои се процентите за учество на пазарот во Македонија или за отварање на фирма во Македонија? Мислам дека не ги знаете, затоа што ни Груевски не ги знае, али Миле ги знае, кога можехме да го слушаме. И сега, бидејќи јавното предпријатие Жабени е општинска фирма, редно да спомнеме се завршната сметка на предпријатието. За 2015 сте направиле приходи од скоро 37.000 евра, а трошоци од нешто над 50.000 евра. Тоа остава јавното предпријатие во загуба од 13.000 евра. Ке може ли директор да ми одговорите како тоа јавното предпријатие Жабени, кој е одговорно за најголемата индустријска зона во југозападниот регион од државата, во 6-та економија во Европа и 12-та во светот, може да работи со загуба? Нешто сериозно не е во ред, нешто не е сериозно во ред со свештајот, нешто не е сериозно во ред со општина Битола, затоа што на вакви услови како што ги даваме, после 2 години од вашата изјава во април 2014 година да нема ниту еден инвеститор во Жабени, при се ова што се спорува за условите и за квалитетот на Македонија како потенцијален рај, нешто не е во ред. Ние како Совет, како одговорни членови на овој Совет, треба да знаеме каде грешиме, што треба да искоригираме. Се надевам дека во вашето излагање ќе ни дадете одговор на овие прашања, за да може во текот на оваа година, уште утре, да почнеме со работа на подобрување на тие услови, затоа што како што имате речено, се надевам дека ви верувам во тоа,
дека привлекувањето на нови инвеститори е приоритетен модел за решавање на невработеноста во Пелопонискиот регион. Благодарам.